По 40 години за прв пат обновени пералните и сушарата во Штипската клиничка болница. Индустриските машини во вредност од 580.000 денари се обезбедени од сопствени средства на болницата. Сметам дека беше крајно време овие, како што може и сами да видите, машини и сушари кои што се повеќе од 40 години во служба во нашата болница да бидат конечно заменети, и тоа не е се. Денеска ги добивме овие нови, тие се наша инвестиција во вредност отприлика некаде околу 580.000 денари. Во преговори сме со Министерството за здравство и има големи шанси набрзо да добиеме уште две нови машини за перење и две нови сушари, како и нова пеглачка со која што на еден подолг рок конечно ќе го решиме проблемот со оваа проблематика. Во меѓувреме се преговара со средства од Министерството за здравство да се набават уште две вакви машини, но и апарати за гастроскопија и колоноскопија. Ќе имаме и некои нови работи што ние ќе ги набавуваме, во смисла на нов кардиотокограф што ние ќе го набавиме, во смисла на пациент монитор, во смисла на центрифуга за лабораторијата и за оксилок. Тоа е еден апарат кој што се користи за транспорт на пациенти кои што се без свест, а кои треба вештачко да дишат. Кога ќе се упатува на повисоко ниво на здравствена заштита, тоа е апарат што ние ќе го во скоро време набавиме со сопствени средства. Денес на Штипска гинекологија беше промовиран и новиот апарат ЦТГ, кој служи за следење на срцевите тонови на плодот и контракциите на матката.